следуваат минутите посветени за светските случувања. Андоновиќ е веќе во студиото, Доналд Трамп исто така. И он е во студиото. Ќе зборуваме повторно за неговите нови случувања во Соединетите Американски држави, неговите потписи, она што привлекува внимание. Вашингтон, Соединетите Американски држави, што се случува таму? Па се случува дека како велат, теке 2 дена на работа или председател на Соединените Американски држави, а се чини ко цел месец да е, бидејќи толку многу работи потпиша, промени, смена на целиот систем досегашен што го правеше неговиот претходник и демократите воопшто, све контра од тоа тие што правеа, у смисол кој ја менува политиката целосна на Соединетите Американски држави, како што и најавуваше впрочем, ќе видиме што ќе реализира од сето тоа, но тој веќе почнува тоа да го прави. Еве со мигрантите ќе почнеме за почеток, веќе има упатено неколку стотици дополнителни трупи, односно војници. Треба да се знае дека на границата кон Мексико обично стојат ренџери, стојат полиција и сето тоа таму што има, сега оди и војска со цел да се спречи миграцијата. Паралелно подигна голем стравка и многу заедници кои живеат во Соединетите Американски држави за неговата извршна најава и наредба дека раѓањето во Соединетите Американски држави во мигрантски семејства не значи автоматски дека ќе добиете американско државјанство, па еве вчера имаше некаква реакција од полската заедница кои го поддржаат Трампа, кои сега ќе имаат проблем со тоа, бидејќи имаат голема емиграција во Соединетите Американски држави, и тоа е околу овие мигрантски работи и околу мигрантите и околу раѓањето. Ќе видиме како тоа ќе се развива. Подолго време ќе подсетам Трамп уште во опозиција и во најавите го критикуваше Бајден за неговата политика на пуштање на мигранти од Латинска Америка, бидејќи буквално се менуваше етничката слика на овие погранични сојузни држави со Мексико, што па му одеше во корис на демократскиот кампус, бидејќи тие беа католици, латини кои се по дефиниција гласачи на демократите, потаму и беше она, ако можеме те подсетам, коментиравме за Тексас, дека сакаше сам да ја затвори границата, спротивствувајќи се на федералната власт на тогашните демократи и Бајден. Сега Трамп тоа што го вети, зидот сака да го дигне, ќе видиме дали ќе го реализира. У првиот мандат почна, па имаше дупка у мандатот, сега се враќа и тоа е околу тоа. Паралелно од внатрешната политика, низа најави, односот кон Европа, царините, Кина, сето тоа останува на сила да видиме како ќе го реализира. Оно што сега почнува да провејува малку и е ново, а јас натаму се насочувам секогаш, бидејќи многу е важно односите меѓу Вашингтон и Москва. Односите меѓу Вашингтон и Москва, од нив зависи дали ќе има мир во светот. До сега немаше комуникација. Бајден и неговата администрација, според мене, многу дали смислено или трапаво направија да немаат комуникација со Москва, и видовме што се случи овие 3 години. Многу жртви, многу мртви, многу материјална штета и војна. Сега Трамп, кој вети дека сака да ја запре војната меѓу Русија и Украина, почнува полека срамежливо. Првин беше тоа, шпекулации, се слушнале, не се слушнале, се договарале, планот ваков, планот таков. Сега и официјално од вчера почна да му упатува пораки на Путин директни. А едно од тие е дека Русија мора да ја прекине војната во Украина и дека доколку не ја прекине, ќе се соочи со дополнителни санкции. Тоа ми се чини се први негови изјави, ако светот очекуваше дека Трамп сега ќе дојде на власт и ќе се прегрне со Путин, официјално е доказ дека тоа нема да биде така. Може би е само пиар, може би е само популизам, но Трамп излезе и јасно ви порача на Москва дека доколку не се согласи на мировните договори кои треба да се договараат, ќе се соочи со дополнителни санкции. Веднаш дојде реакција од Москва, која рече дека е подготвена да разговара со Трамп. Веројатно тоа и Некако тоа долго го слушаме. Па не е тоа долго. Знаеш како? Подготвени да се видат,
Па долго ни се изгледа бидејќи да подсетам, Трамп е трет ден председател на Соединените. Да, ма тој долго време го најавуваше. Па да, ма он не може да сега првиот ден да му посвети на Путин и да сака не може. Не сме. Не е во ред, нели? Сепак Трамп е насочен кон натрешната политика сега. Тој ги ревидира односите со либерална Европска унија, левичарска, таму ќе има дополнителни проблеми бидејќи гледаме влади ве паѓаат, се дигаат, дополнителни царини за Европската унија. Паралелно дополнителни царини за Кина. Ќе подсетам, ако демократската власт, демократите во Вашингтон ја гледа Европа како партнер, Трамп знаеме како бизнисмен како ги гледа Европа, Кина и Русија, како ривали. И поради тоа ќе направи се на надворешен трговски план да номинира над нив. Затоа и овие царини кон Европа. Но да се вратам на Русија. Москва вели имаме договори, тие договори мораме да ги спочитуваме. Трамп вели доколку не запре Русија не се согласи на мир, ќе се соочи со дополнителен удар од Вашингтон, зборувам економски. Да видиме како сето тоа ќе оди. Јас лично мислам дека Трамп и Путин сепак ќе седнат или ќе разговараат нешто да договорат. Се очекува дека и Москва ќе мора да се согласи на некои одредби, бидејќи ако Бајден не сакаше воопшто да разговара со Путин, туку само доливаше масло на огнот, наречен војна, Трамп се гледа дека сака да ја запре војната. Ќе видиме што ќе биде понудено и докаде ќе оди, бидејќи и Москва и Путин ќе сакаат од оваа војна да излезат политички победници. Од друга страна, Трамп колку и да сака да развива добри односи со Москва, тој мора на крај да испадне и миротворец, но и победник во оваа цела приказна и така комплетно да ги порази погубните демократи од претходниот мандат кои не направија ништо паметно во цела оваа состојба, бидејќи така се покажа, тоа е оценката, ништо паметно не направија. Во мандатот на Бајден излегоа 200 војни, да не зборувам за нешто друго. Така да ќе видиме, од Трамп многу се очекува, јас повторно ќе кажам, многу се очекува, ќе видиме што од сето тоа ќе реализира. Тој најавува, потпишува, се заканува, сето тоа е окей, но да видиме на дело што тоа ќе биде. Европа од друга страна, исплашена од сево ова што го прави Трамп, ја тера онаа реторика, ние сакаме добри односи со администрацијата на Трамп и сето тоа е добро, но не гледаме никакви резултати. Вчера Макрон и Шолц се сретнаа, тие се моторите на Европската унија, да видиме тие што ќе се договорат, британците некако се повлечени, ги нема. Од друга страна, односите, тука и Илон Маск, еден од членовите на администрацијата на Трамп, од една страна прави бизнис, разговори со Кина и со Европската унија, од друга страна добиваат нивните политички, да кажеме, предупредувања. Сето тоа ќе го видиме како ќе оди. Оно што се однесува до Русија е тоа. Војната во Украина продолжува, Трамп најавува разговори, Трамп најавува план, и се заканува дека кој нема да го испочитува планот ќе биде дополнително санкциониран од Вашингтон. Кога сме кај војните, американскиот државен секретар Марко Рубио разговарал со Бенјамин Нетањаху. За што разговарале и што значи оваа администрација во однос на оваа војна? Сега, јас разговорите нивни се разговори. Ке има вест, разговарале, се согласиле, се договориле, се поддржале и сето тоа стои. Оно што во моментов е опасно на Блискиот Исток, а е под дефокусирано од Трамп, инаугурацијата, новите моменти, сето тоа е состојбата на Блискиот Исток. Што се случува во Израел? Израел изминативе 15 месеци се пресметуваше со Хамас во појасот Газа, каде што Хамас беше на власт. Таму војната дојде до прекин на огнот, дојде до некаква размена на заробеници, договорено е во првата фаза тројца неделно израелски заложници, 90 палестински затвореници и тоа таму си тече. Оно што е опасно е под превезот на фокусот на ова околу Трамп е
акциите на израелската армија во западниот брег. Тој е другиот дел на палестинските територии окупирани, каде што е поумерениот на власт поумерениот Фатах, кој досега немаше терористички напади врз Израел. Таму Израел во Дженин, во градот Дженин, 2 или 3 дена спроведува интензивни операции, акции, воени упади со цел чистење на, како што велат, терористи. Она што е опасно е дека тој западен брег беше доста мирен и од кампусот на западниот брег, таму е и Махмуд Амас, премиерот на палестинците, кои се поумерени од овие на Хамас, и се гледаше дека токму оваа политичка гарнитура и овие палестинци од Фатах, така ги наречам, би биле идната палестинска самоуправа или евентуално власт во идна некаква палестинска држава. Сега израелците таму почнуваат да интервенираат. Не навлегувам, не знаеме дали може да оправдано, дали има таму заспани кели на терористите, тоа останува да се види. Едно е сигурно, Хамас е ривал на Фатах и не верувам дека Фатах би дозволил опонентите да дојдат и да се засолнуваат во Дженин. Веројатно тоа би било потенцијално нова бомба во конфликт, или можеби власта на Нетањаху и владата на Нетањаху е подготвена да ги исече буквално сите опции на палестинците да имаат некаква самоуправа. Дополнително на оваа теза го кажувам најавата на израелската влада дека не се согласува палестинските територии да бидат без присуство на израелска војска, да не се повтори она од пред 15 месеци тој терористички напад. Веројатно Марко Рубио, под превезот на овие изјави кои ќе ги дадат или ги дале, разговара со Нетањаху за плановите. Кои ви се плановите? Администрацијата на Трамп вети, реализира и е прилично настојчива да дојде до мир на Блискиот Исток, особено во Израел. Сега дали тој ќе биде прекид на огнот, дали ќе биде примири или мир, е помалку важно во политичката агенда на Трамп. Важно му е да запре. Од друга страна, Нетањаху, повторно ги кажам, во дефокусот на светот интензивно прави операции во западниот брег, каде што ги провоцира на некој начин тие палестинци таму, кои колку и да се поумерени, може да се дигнат на некаква евентуално нова, по нив наречена интифада или револуција. Благодарам, Мандоновиќ. Беше задоволство што да имавме и ова утро во рамките на нашата утринска програма. Веќе знаете што следува во продолжение. Одиме со нашата редовна рубрика Каде во слободно време да видиме што можеме да правиме во вечерните часови.